Во очи на празникот Велигден, прволигашите ќе се борат за бодови. Утре се игра редовното 24-то коло во Македонската фудбалска лига. Брегалница за противник го има составот на Пелистер, кој се наоѓа во резултатска криза. И покрај тоа што Брегалница славеше во претходниот дуел со битолчани, сепак на Градски во Штип ќе се води голема битка, со оглед на тоа што опстанокот во елитното фудбалско друштво го посакуваат и двете екипи. Нормално, знаеме дека ќе биде доста тежок натпревар, тврд натпревар. Тој ни беше, значи, конкурент на почетокот на пролетна сезона, конкурент околу борбата за опстанок во лигата. Се надевам дека фудбалерите ќе си ги извршат своите задачи и обврски и се надеваме на утре на освојување на три бода. Брегалница може да смета на целиот свој играчки кадар, но само настапот на Никола Тонев е неизвесен затоа што се жали на повреда. Во клубот владее одлична атмосфера по победата на Турново и желбата на играчите за нова победа е сѐ поголема. Па, утре очекуваме нормално тешка утакмица. Играме против директен конкурент. Јас мислим, како до сега, тех последних шест утакмици, ќе се бориме до последне секунде, ќе оставиме срце на терено. Нормално сакаме исто да дојде публика, исто како беше против Вардар, пун стадион, затоа што штипска публика нам е исто како 12 играч на терено. Брегалница има поддршката од штипските навивачи, но и од поединци кои на свој начин му помагаат на штипскиот прволигаш. Па, мојата работа е морална поддршка на Брегалница. Така да во секој поглед да ѝ дадеме поддршка, значи со спонзорство, со печатење на рекламен материјал, со тие. Утре верувам дека е тешка утакмицата, меѓутоа фер и коректна игра се очекува и победа на домашниот тим нормално. Натпреварот со Пелистер ќе се одигра утре со почеток во 16 часот на Градски во Штип, а еве ги и останатите парови: Ренова Работнички, Силекс Вардар и Тетек се домаќин на Турново.